Трендот на естетска дерматологија е во постојан пораст. Се повеќе жени бараат разубавување. Младите се заинтересирани за филер третман за зголемување на усните и корекција на носната силуета. Постарата генерација е заинтересирана за корекција на брчките на лицето, вели примариус доктор Коста Цветковиќ. Значи, филерите се и ботоксот, нели, се голем хит во светот. Во последните 10 години е настана таков бум во производство на филери и ботокси да ми се чини ниједна медицинска гранка толку големо производство на производи нема колку што се овие средства за естетски подмладување на човекот. Голем број од луѓето не ги разликуваат ботоксот и филерите. Ја ќе почнеме прво со ботоксот. Значи, тоа е една течност која се става над самата брчка. Се обризгува и ботоксот се фаќа за мускулот, за мускулното влакно. Што прави ботоксот? Прави, ја сликовито ќе објаснам на пациенти, на гледачите, прави изолација на електричниот импулс кој доваѓа до мускулот. Значи, пуштаме електричен импулс, се грчи мускулот. Пуштаме друг електричен импулс на оваа група мускули, он ја исправа руката. Истата процедура е горе. Значи, се боцка на самата брчка и не допушта грчење, правење гримаси на лицето. Ботоксот се убризгава на повеќе регии во човековиот организам. Луѓето кои највеќе ги бараат се челото, брчките на чело, брчките меѓу вегите, брчките од страната на очите, мала корекција на падот на устата. Филерот, што е? Филерот е хиалуронска киселина. Тоа е една киселина која во организмот, природно самиот организам ја има. И таа хиалуронска киселина, својството незине да вржува вода. Значи, една молекула од хиалуронска киселина вржува 50.000 молекули вода. Што значи тоа? Кај што ќе ставиме хиалуронска киселина, он ја врзува водата и добиваме јагодици, ги пуниме назолабиалните брчки, брчките од носот до устата, ги пуниме устните, горната и долната устна, разни дефекти на тело, на лице и така натам. Во поново време се увиде дека филерот и ботоксот можат да најдат примена и на други места освен на лицето. Еден таков пример е ботоксот под пазуви, на дланки и стапала, за оние луѓе кои имаат мака со прекумерно потење. Многу често боцкаме за против потење. Под пазуви боцкаме ботокс. Што прави он тамо? Ботоксот се ги смирува мускулите на потната жлезда. Потењето, покрај секоја потна жлезда има мускулче која контрахира потната жлезда и затоа се потиме. А кој ќе набоцкаме ботокс, не дава да се контрахира потната жлезда и нема потење во таа регија. Истата процедура е и за дланки, нели, на луѓе, има луѓе кои дланките при возбуда и така натаму почнува да се путат. И истата процедура и на ноги. Доктор Цветковиќ советува ваквите третмани да се прават исклучиво кај стручни лекари, затоа што неправилното аплицирање на ботоксот или филерот може да има и несакани последици.